Кон крајот на месецов ќе започне реконструкцијата на 10 железнички станици до коридорот 10. Информацијата ја сообшти министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски при денешната посета на Велес. Градежната компанија веќе избрана. Се очекува надзорот да биде избран во месец март и потоа ќе треба припремни активности, така да во април би почнале градежните активности на реконструкција на 10 железнички станици на долж коридорот 10. Лично министерот денеска им додели решенија за легализација на објекти на 70 велешани, чии предмети беа завршени во изминатиот период. Апелирам до сите граѓани и компании час поскоро да достават геодетски елаборати, бидејќи некаде околу 160 000 предмети се без геодетски елаборати. Крајниот рок е 31.12. оваа година. Граѓаните кои денеска ги добија решенијата се задоволни од оваа владина мерка, но и од брзината со која се постапувало по доставените предмети. Па не чекав многу, не дека околу 2 години. Значи дека сум стварно собственик на моето земјиште више. После 2 години конечно и се исполни сето тоа, така да сега е комплетно и што се вика законски регулирано се. Велес е еден од градовите каде досега има најмногу легализирани објекти. Градоначалникот Чадиев ги повика оние граѓани кои не ја искористиле можноста за легализација, а имаат потреба од истата, тоа да го сторат што поскоро. Доколку има нешто нејасно, нека се обратат до службите, имаме цела екипа што работи на оваа проблематика и сакаме час поскоро да ја завршиме сето овој процес во Велес. Според информациите од Министерството, досега во Република Македонија се легализирани околу 116 000 дивоизградени објекти.